Во Куманово почна масовната имунизација со кинеската вакцина Синовак. Регионалниот центар за сега располага со 2500 дози вакцини, но покрај Синовак, граѓаните од североистокот се вакцинираат и со Фајзер и АстраЗенека. По доставата на новата количина, пунктот започна со работа во две смени. Од Кумановскиот здравствен дом укажуваа дека интересот за вакцинација е голем. Очекуваат дневно да се вакцинираат до 1000 граѓани. Моментално во нашиот пункт се врши и вакцинација и ревакцинација, односно се даваат и други вакцини, освен Синовак. Исто така се аплицира, значи, и Фајзер, а за луѓето над 60 години се врши апликација на вакцината АстраЗенека. Интересот е голем кај граѓаните за вакцинација и, значи, ја користам можноста да вршам апел до сите граѓани да се пријават на страната вакцинација.мк. Тоа е најбрзиот пат со што ќе стигнат до вакцинација, до процесот на вакцинација, ќе добијат термин, со што и ќе се реализира нивното право за вакцинација. Кај сите граѓани до сега што се вакцинирани, не забележуваме некоја несакана реакција. Голем дел од нив поминуваат на најдобар начин. На регионалниот пункт во Куманово до сега се вакцинирале 19 500 граѓани од Куманово, Липково, Старо Нагоричане, Кратово, Крива Паланка и Ранковце. Граѓаните што се вакцинираа денеска истакнаа дека се задоволни од текот на вакцинацијата. Се чувствувам збунено малце пред сега, ама еве, моравме да се вакцинираме, прифативме, вакцина е за спас, така да одлучиме да се вакцинираме. Нема никаква реакција за сега? За сега не. Сè е во ред. Се пријавивте на сајтот вакцинација? Да, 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 така се пријавив, да. Пред колку време? Ах, пред месец дена се пријавив. Добро, сè е во ред. Ова е прва доза? Да, прва. Вакцината Синовак е признаена од Светската здравствена организација. Таа се препорачува и за доилки и трудници. Последниве денови во Куманово нема евидентирано ново заболени од ковид-19. Бројката на активни случаи изнесува 22.